2 милиони денари вложува Општина Штип од сопствениот буџет за ново улично осветлување во три штипски населби. Откако беше завршено асфалтирањето на улиците 6 и 7 во населбата Баби, екипи на Стипион работат на поставување на улично осветлување. Паралелно со ова, завршена е и тендерската постапка за поставување на ново улично осветлување во уште две штипски населби. Во блок 2000 се работи за 380 метри поставување на ново улично осветлување на новите улици и во населбата Сењак кај објектот на Луна Комерц на новите улици веќе се поставуваат 455 метри ново улично осветлување. Овде во населба Баби има 300 метри, што значи дека околу 1135 метри имаме поставување на ново улично осветлување. Инфраструктурното уредување и создавање на нормални услови за живот на Штипјани се и ќе останат приоритет за локалната самоуправа. Воедно, нивната изградба е и обврска на општината. Ова е многу важно заради тоа што, заради безбедноста на граѓаните, заради тоа што граѓаните кои што веќе овде градат и во останатите делови од градот платиле свои комуналии, а во населбата Блок 2000 е карактеристично што веќе одреден временски период, повеќе од 4 години, живеат во своите домови, платиле комуналии, а немаат улично осветлување, така што ги санираме сите овие штети, да речем, кои што ги затекнавме со цел да обезбедиме подобар живот на граѓаните во општина Штип. По завршување со активностите за поставување на улично осветлување, општината и јавното претпријатие Стипион ќе започнат со изградба на тротоари на овие улици. Во меѓувреме, во завршна фаза е и тротоарот кој води до клиничката болница во Штип.